телефонска линија сме со Ѓорѓи Каракашев од Националната мрежа на земјоделци. Ѓорѓи Каракашев е од Радовиш и тој ќе ни каже поточно што се случува и како е состојбата во Радовиш, Радовишко, бидејќи тоа е пак вториот центар на тутунопроизводството во Македонија. Може би има и одредени информации како се движи таму откупот на тутунот. Добар ден, Ѓорѓи. Добар ден до слушателите на Радио Пела. Првиша информација од терашни доаѓат, што имаме ние како информација, значи откупот од тутунот е почнат официјално, веќе во сите откупни пунктови, сите се отворени, сите се во функција, меѓу тоа имаме информација дека никаде, буквално никаде не се предава тутун. Така да тоа што го зборевме, дека тутунарите ќе пружат отпор, односно нема да носат тутун да предаваат, овие цени, еве сега тоа се гледа и директно на терен сега. Така да, пак упатуваме повторно апел до институциите, до откупните фирми, сериозно да разгледат ситуацијата, затоа што не може да се поигруваат со интелигенцијата на тутунарите и да едноставно да ги стават во некоја ситуација, абсурдна ситуација, да работат под производни цени, мора сериозно да се седне да се разговара. Ние, за жал, упативме добарање до Министерство за земјоделие. До ден денес немаме одговор, немаме покана за медијаторство, за да седнеме да разговараме, да ги усогласиме ставовите, да видиме нашите аргументи да се слушат, да се слушат нивните аргументи. Значи да се најде една средина, да видиме кај можеме и колку можеме да се најдеме и да се почне редовниот откуп на тутун. Од нивна страна имаме крајно арогантен однос, што мислам во овај момент не е во функција ни на производителите, ни на откупните фирми. Сакате да кажете дека после трибината и на јавно упатениот повик за средба со откупувачите и со министерот Николовски, околу преговорите за откупните цени на тутунот, апсолутно немавте никаква повратна информација, нити пак покана за средба. Значи, на 7.12. ние имаме и официално упадено писмено барање до Министерството за земјоделие за медијаторство, за една средба со откупните фирми. До ден денес немаме, значи, никаков повратен одговор, така да тоа е една парадоксална ситуација, кога имаме една комплексна ситуација, да нема, значи, повратно реакција од надлежното министерство, што е, да речеме, задолжено за овие работи. И сега ние се наоѓаме во ситуација, да абсурдна ситуација, да откупот е почнат, а да немаме откуп. Значи, тоа е крајно неодговорно односно страна на министерството и од страна на откупните фирми. Навистина е абсурдна ситуација, зошто? Заради тоа што се очекува, според договорите, 26.000 тони тутун во Македонија, но со оглед на временските неприлики годинава, актуелната реколта се проценува дека нема да биде потешка од 14.000 тони. Тоа значи дека има скоро, речиси, двојно помалку од она што се побарува според договорите, а има интерес од страна на откупните компании, сепак нема интерес да се преговара за цените. Како ќе се разреши оваа ситуација? Вака сега, за да биде по-објективна, значи, информацијата и да представи по-објективно сликата, минатата година имавме тутун со страшно слаб квалитет, што се плати по просечна откупна цена од 293 денари. Ова година се бара да се предава тутун под тие цени, што значи, ако сега остане како што сега по договорите, и ако се врши квантитативна и квалитативна проценка, значи, според овие мерилата, просекот, значи, ќе ни дојде испод ланскиот просек. Абсурд е, ова година имаме тројно по квалитетен тутун, двојно намалени приноси, и сега ние да предаваме тутун по таа цена, еве, тука ќе спомне инфлација, ќе спомнеме производни трошоци. Мислам, тоа е една абсурдна ситуација, и тоа е едно невидена ароганција од страна на откупните комбинати да немат слух, значи, за укажувањето од страна на тутунопроизводители, како да речеме социоекономски партнери од целиот тај процес. Ѓорѓи, грешка ли беше она што се случи минатата година, кога практично 95% од целата реколта беше откупена во прва класа? Сметате ли дека тоа беше грешка и дека не треба така да се одвива откупот? Значи, вака сега, да, тутуно треба да се проценува според квалитетот, значи според правилникот за процен на квалитет, тоа абсолютно да, меѓутоа, треба, ние, значи, упорно збориме дека треба да имаме една просечна цена која ќе го одразе, значи, економското работење. Значи, мораме да бидеме над производната цена, треба да бидеме у добивка, ние не можеме да бидеме у загуб.
Така да, тоа што го зборуваме во лани 293 денари, а беше некоја цена што приближно до производна цена, да не речам, со многу минимално скромна добивка. Ова година, ако се откупе и по 300 денара се доде управа, ние ќе бидеме буквално со загуба, значи. Ќе работиме буквално со загуба. Ајде уште еднаш да повториме. Цените се 300 денари за прва, 240 денари за втора и 180 денари за трета класа, истите цени кои што беа и за минатогодишната реколта. Дали овие цени и колку одговараат на тютюнопроизводството годинава? И според вас, според класи, колку треба да бидат цените за оваа реколта? Значи, вака сега, ние бевме и установиме на ставот дека ние бараме 600 денара просечна откупна цена. Што значи? Тоа, ако се веќе врши некој просек, треба би било негде тука просек на втора класа, ако се веќе цена померилата за квалитативна и квантитативна проценка, што значи прва класа не би требало да биде испод 700 денара, втора нека биде, да речеме, 600, и трета да биде 500. У тај случај можеме да разговараме. Меѓутоа, затоа ние бараме, значи, состанок, да седнеме да видиме кои се аргументите на откупните фирми, кои се тие бројки со кои они располагат, а кои се нашите аргументи, па ние со кои располагаме. Односно, кои се нашите реални производни трошоци и која е таа добивка што ние очекуваме, да речеме, за овај квалитет оваа година. Не може у соседна Србија да се откупува тутун од тип од Вирџинија по 5 евро, односно по 300 денари македонски. И сега ние да го даваме тука оренталниот тутун со Толисе, што има многу повише работа и многу е помалку продуктивен, да го даваме за истата цена. Тоа е абсурдна ситуација, неодржлива. Значи, како и да збориме, од кој агол да ги гледаме работите, ние сме во една ситуација што, мислам, толку сме подценени како производители и тоа мора да го, ќе го бранеме нашите устави. Значи, нема, едноставно нема да дозволиме повеќе манипулации на нас како тунари. Било од страна на откупните фирми, било од страна од надлежните институции. Со оглед на тоа како започна тутунот, со празни ваги, празни откупни пунктови, јас верувам дека мора да се најде одредено решение, бидејќи и на компаниите им треба ориенталниот тутун македонски, но секако и на тутунопроизводителите им требаат средствата, имаат вложено, инвестирано и мора да заработат за тоа што, како што и сами кажавте предходно, тутунот не е социјална категорија, туку е пазарна категорија и мора така да се размислува. Сега со оваа ситуација, да ви кажам, буквално губиме и ние како тютюнопроизводители, буквално губи државата, губат и откупните фирми. Значи, оваа ситуација не дозволи. Мора подхитно да реагират, значи, Министерството и владата. Подхитно да се реагира и да се најде изразно решение. Како ќе се реши ситуацијата, не знам. Тие се надлежни, еве тука и Сојузот ќе го спомне во тај контекст. Мора да се најде, значи, решение. Решение тоа е. Значи, мора да се најде економски одржлива цена за тутунот. Не можеме да работиме испод производна цена. Тоа да им биде јасно на сите, значи, и на откупните фирми, и на државата, и на сите други. Тоа времето дека ние работевме како робови на собствена земја е поминато и повеќе нема да работиме, значи, така. Ако сакат производ, треба се плати. Без разлика на се. Уште за крај, господине Каракашев, кои се вашите предвидувања еве до крајот на годинава, бидејќи еве денеска започна откупот, но како би се движел? Па, еве, сведоците дека имаме отпор од страна на тунарите и отпор ќе продолжи се до момент, додека не се најде некој мислам, заедничко решение. Некој ако смета дека некој ќе подбегне на притисот си уцени или не знам што, мислам тука гадно се залажува, така да тунарите овој пат се решени и ќе страдат до крај и нема да предават тутун, се додека не се значи понудат реални цени, економски цени за откупното. Ви благодарам за разговорот. Тоа беше разговорот со Ѓорѓи Каракашев од Националната мрежа на земјоделци. Продолжуваме на тема откуп на тутун. Бидете на линија. Уште неколку минути остануваат до 12 часот.